По саботната пресконференција на Татовскиот градоначалник Билјалка Сами во врска со видеото кое врелно се прошири, а на кое се гледа како Тетовец е нападнат од група агресивни бездомни кучиња, каде што меѓу другото тој рече дека на видеото не се гледа јасно дали лицето кое е нападнат од кучињата намерно ги спровоцирало или навистина се нашло во неволја. Во објавено видео на социјалните мрежи во кој не се гледа јасно дали лицето кое е нападнато од кучињата намерно ги испровоцирал или навистина се нашол во незгодна ситуација. Лицето јако тврдело дека неколку пати досега било нападнато, нема поднесено такво барање до општината. Својата страна од приказната пред нашата камера ја изнесе Агро на Рифи, кој неколку пати досега бил нападнат од агресивни кучиња скитници. Неколку дена после снимката што се појави во јавност и во социјалните мрежи, може да гледаме дека ништо не е провземено од општинските власти. Ние као граѓани што тука живееме во мало, неколку ночи поред сме се трудиле да ги исплашиме кучињата за да се трднат од тука, но после одредено време тие пак се враќат. Јас сум екстремно револтиран од пресот на саботниот прес на градоначалникот, каде што тој во пресот во сабота каже дека е свесен за проблема што е со кучињава скитници, но работава што е во негова надлежност, не може да превзема мерки, се трудеше да го релативизира, кажувајќи дека мојата реакција е тенденциозна, дека снимката не е вистина, и дека јас сум ги провоцирал кучињата скитници. Значи, скандалозна изјава од градоначалникот за да се увери тој во каков ризик ние сме као граѓани. Имам две снимки што ми ги пратиле граѓаните во мало, за да види во каква состојба живееме и се тероризираме више со месеци од кучињава скитници. Арифи во изјава пред нашата камера зборува дека повеќе пати до надлежните институции пријавувал напади од кучиња скитници, но безуспешно. Тој во пресот кажа дека во ниједна институција не сум го пријавил настанот, што не е вистина. Секој пат настанот сум го пријавил во полиција, но поради тоа што не сум имал евидентни повреди, пријавата не е превземена од страна на полицијата, а има сигурносни камери таму што може да се увери дека колку пати сум бил јас во полиција Тетово. Во болница Тетово нормално дека не сум бил, пошто сум имал многу лесни повреди што можел да функционирам нормално во секојдневие. Што требаше да се случи? Дали требаше кучињата да ме растрнат мене целиот за да се превземат сериозни мерки? Имам само извештај од ветеринарот за повредите што ги имаше моето куче, еве ова го имате тука. Освен тоа, случајот сум го пријавил и во општинските власти. Случајот сум го пријавил на 3.10.2022. После тоа сум бил уште неколку пати кај зградата на општинската инспекција за да ги прашам какви мерки превзеле тие за да го решат случајот. Сум им кажал дека секој дневно ризикот се зголемува и кучињата секој ден стануваат се поагресивни. Инспекторот ми кажа дека не може да ми помогне и дека нема директна комуникација со општинските власти. Арифи додава дека жителите на населбата кај основното училиште Истикбал и гимназијата Кирил Пејчиновиќ во Тетово често се соочуваат со напади од бездомни кучиња и побара поефективно решение од страна на општината. Ова не е мој персонален проблем. Јас сум свесен, како свесен граѓанин и како член на одборот на училиштето, на 10.10.2022, 5 дена пред да ми се случи нападот што го видовте на снимката, побаров како трета точка во дневниот ред директорот на училиштето да се обрати до комуналните власти да превземат мерки за кучињата да ги трнат од периметарот на училиштето. Значи, мене ми е многу жал што општинските власти не може да ни помогнат као граѓани и кога нас ни се ризикува безбезноста. Подготвен сум да им помогнам за да ги локализираме и да ги трнеме агресивните кучиња на почеток за ова проблематика да почне да се реши.
ако општината се занимава со бирократски процедури наместо у терен да го реши проблемот, секој напад од кучињата скитници со последици по граѓаните ќе биде под директна одговорност на градоначалникот и на општина Тетово. Кучињата скитници се децениски проблем во Тетово и пошироко. Пред извесно време пак општината започна акција на заловување на агресивните бездомни кучиња, но и тоа не даде некој голем резултат, со оглед на тоа дека и понатаму градот е приплавен со кучиња скитници. Во врска пак со изградбата на регионалниот шелтер центар во општина Врапчиште, градоначалникот на Тетово Билјалка Сами изјави дека допрва треба да се подготви целата процедура за реализација на проектот.